За министер Сијарто, сакам да ве прашам зошто Министерство за надворешни работи на Унгарија соработува со поранешниот премиер Груевски, какви услуги тој ви обезбедува и дали можеби шпион за Унгарија? Неговото присуство во Унгарија за нас е прашање од правна природа, нема никакво влијание врз нашата надворешна политика. Денес стојам овде пред вас и ве уверувам во нашата целосна поддршка на патот кон Европската Унија. Ние сме, верувајте ни, најгласниот ваш поддржувач, не е само во јавноста, туку и зад затворени врати, и ве уверувам дека тоа ќе биде нашиот став и во иднина. И господин Груевски и неговото присуство во Унгарија нема никаква важност во поглед на ова прашање. Значи, се согласувам во делот дека ова е правно прашање кое што ги засега институциите од таа област и тие комуницираат, меѓутоа не сме дозволиле од првиот ден ова прашање да ги оптоварува добрите политички односи помеѓу нас и Република Унгарија како еден од најголемите поддржувачи на евроатлантската интеграција на Република Северна Македонија. Мојата улога е да обезбедам поддршка од сите земји членки за оваа консензуална аспирација на нашите граѓани и тоа го правам и гледам во Унгарија сериозен партнер и поддржувач на тој пат. Меѓутоа, не само во делот на евроатлантските интеграции, туку и во вкупната билатерална соработка и нема да дозволиме било кои прашања да интерферираат во тие добри односи меѓу двете држави. Имаше ваша изјава во унгарските медиуми дека сте добивале информации од Никола Груевски. Моето прашање е какви информации сте добивале и зашто може он да ве брифира или да ви каже или да информира унгарската влада? Какви информации поврзани со земјава и Западен Балкан? Look, the Western Balkans is in the heart. Западниот Балкан е во фокусот на нашата надворешна политика. Тоа е една од причините зошто ја поддржуваме вашата интеграција толку гласно и ефективно, а некој што бил премиер во овој регион 10 години, претпоставувам дека има многу добри сознанија и разбирање за регионот. Јас не сум овластен да објавам никакви делови од нашите дискусии, меѓутоа можам да ви кажам дека вашиот поранешен премиер исто така многу се залага за вашето пристапување кон ЕУ.